Не е ова ново студио. Само за денеска. Мала промена на локација. Дечки, како што кажав, вчера почна Европското првенство во ракомет. Се надевам дека го погледнавте вчерашното видео, каде што најавив дека ќе вметнеме и ракомет помеѓу овие фудбалски видеа, така да со тоа почнуваме денес. Македонија денеска игра со најсилниот можен противник. Отварање на шампионат со Данска. Олимписки, европски и светски шампион, плюс тоа и домаќин на Европското првенство. Значи, не правиме муавет кој ќе тепа. Играме денеска на голови. Гледав по кледелнициве, имаат интересна понуда кога се нашиве во прашање. Филип Кузмановски му бараат 5,5 голови, на Марко Митев 3,5 и на Пешевски 2,5. Сите тројца сакав да ги играм, ама избрав еден. Марко Митев. Плюс, одиме понатаму, имаме еден ракометар од Швајцарија. Лукас Меистер. Плюс, пивоте, игра Швајцарија со Фарски острови, фараните се ниски, така да ќе даде три-четири гола сигурно. И последниот предлог за денеска од ракометот, Блаж Јанц, Словенија, плюс. Му бараат пет гола и мислам дека ќе ги даде. Словенците се крајно ослабени на овој европски шампионат и ако не даа голови Блаж Јанц, кој? И тоа е тоа. Инаку денеска имаме и доста интересни фудбалски натпревари, меѓутоа за тоа ќе одиме од наредна недела. Дечки, тие се тие три предлози за денеска. Почеток на Европско првенство е. Сѐ е можно, не се залетувајте. Навивајте вечер за Македонија и да се надеваме на позитивен резултат. Ајде, убав викенд. Чао!